odrasli, koji gledат ова видео, тука Јордан. Правам презентација на еден интересен сајт кој ни нуди времено и заработка и можност за рекламирање. Значи, ова е еден на некој начин тоа е, како да кажам, кооп сајт, еден вид сајт за рекламирање, каде исто така можеме да заработиме и биткоин, многу лесно, многу едноставно. Значи, ова е Viral Traffic Exchange Co-op, еден вид сајт за рекламирање, каде преку овој сајт можеме да поставиме тука наша реклама, наш линк, и од овој сајт наша реклама ќе биде пуштена на 200 трафик екстенџ сајтови. Наша реклама ќе биде видена на различити сајтови. Океј? Тоа е тоа. Што е интересно и исто така од тука можеме да заработиме биткоин кога се логираме на овој сајт. Например, секој ден ако се логираш, ти ќе се работуваш нешто ситно. И плюс уште неколку начини преку кои можеме дополнително да заработиме. И окей, сега тоа ќе објаснам. Значи, ова е мој профил, хомпејдж, внатре изгледа вака. Тука има некои информации. Вратам пак на тоа. Ова е мени, тука буквално се е поставено. Нели, тоа е тоа. Ова тука е, нели, юзернейм. И сега, ако кликнеш на ова Next, ќе се шалтава на информација ти даде во врска со твој акаунт, профил, например, да малко. Например, колку кредити имаш, колку заработка имаш, колку исплатени до сега на членови. Ова се е 200 трафик екстенд сајтови. Колку члена до овој момент има, значи 16, близо 17 000 члена. И тоа е. Значи тоа е тоа, на дразина. Е сега. Значи, дека тука може да се заработи, плюс да поставиме наша реклама. Окей? Значи, ова тука, горе што гледаме е наш реферал линк, ова прво, а ова испод тука е ротатор линк. Значи, ротатор линк е, например, значи, сите линкови во еден линк се ставени, например, ако сакаш да го рекламираш овој сајт, имаш разни линкови. А може да го искористиш тој еден линк да го поставиш. Еве, значи има разни линкови, ова се се различити линкови за рекламирање на Viral Traffic Exchange Co-op. И имаме, и сега, сите овие линкови се имплементирани во овој еден линк. Само малку. И тоа е тој ротатор. Ротатор линк. Тоа е овој линк. Значи, тоа е оваков линк. И овој линк, ако го копираме и го поставиме на само малко. Ова тука испод се Approved Traffic Exchange, значи ова се тие сајтови, тие 200 сајта со кои тие се работуваат. И ќе отворам да покажам. И сега, ако тој ротатор линк го ставиме некаде на некој сајт и го рекламираме, и тој сајт, мислам, тој линк, или, добие прегледи, ние дополнително ќе заработиме и кредити за рекламирање и нешто плюс биткоин. Тоест, нешто плюс ќе заработиме.
Ova su ti sajtovi, samo da otvorim što malko. Ova programa s koja snimam mi pravi problemi, usporava se živo. Znači, ova su ti je 200 sajta, se ja imam mnogo. Ok. Sega tuka, ako već imaš, ili si člen, možeš da postaviš svoj username, da klikneš na update i to je to, na primjer, ako utre reklamiraš ova programa i ako nekoj sveni preko tebe i ako isto znači, reši da vleze na ovaj sajt, faktički ti ke dobiješ referal. Samo to je to. Znači, ova si ti je sajtovi i ako postaviš tuka Ato link i нели, тој линк ќе добие посети, прегледи, ти фактички од тука од тоа ќе добиеш дополнителна заработка плюс нешто кредити. Тоа е тоа. Океј. И сега тука на оваа прва страна е објаснето некои важни основни работи, на пример како ова работи, значи прашање одговор, тоа Hello, try to get over. Znači, isto se onak, klasično prašanje, odgovor. How do I earn credits and money? I sega tu kako deka ima četiri različiti načini i na broji tu ispod, bla, bla, bla. I to je to, znači, ja slobio kako botova, jednostavno, i to je to, znači, објаснат основни информации, тоа е тоа. Значи, друг начин како ние тука заработуваме и правиме кредити истовремено. Сега тоа ќе објаснам. Ова Earning Area, кога ќе, значи, ова тука бираш Grow Solo Ads, реклами, и ова се тука некои линкови од реклами. Сега, кога кликнеш на овој линк, ќе се отвори ова реклама, значи текстот реклама, и тука испод линк, тој линк ќе го кликнеш, ќе се отвори реклама. И сега, значи, исто дополнително преку прегледи на овие реклами, ние можеме да заработиме или само ајде нека. Значи, заработуваме тука истовремено кредити за рекламирање плюс нешто ситно заработка или само заработка. Значи тоа, еве тука пишува You will earn one credit and cash after, и сега тук няколко секунди. И еве, значи, ова е готово и јас имам заработено еден кредит, значи еден кредит и тука нешто некој ситно нешто, не знам да го протолку, што знам колку е ова. Значи, have you added to your account? Окей? Значи, тоа е тоа и сега ти можеш да, нели, кога ќе гледаш овие реклами, ти можеш да заработиш или да добиеш истовремено и кредит и плюс нешто ситно заработка. Тоа зависи како ти ќе им таму наредиш, на пример, малку да видам нешто. Ова е тоа, Earn Cash and Credits. Окей. Сега ќе да покажам. Фактички дојдеш и ке тука треба да завршиш работа, значи например, кога ќе кликнеш, сега тука е објаснето. Окей, тоа е објаснето тука. И фактички ќе поставиш дали сакаш истовремено да заработуваш и кредити
и тоа значи некоја работка или сакаш само кеш, само да ти оди заработка. Кога ќе ги гледаш овие реклами, нели? Пред малку што поведов јас реклама. Значи, тој сетин тука треба да го направиш, едноставно, тоа е тоа, кај мене е исто време на и кредити и таа работка да оди. Така да тоа е тоа, значи јас тука немам ни користа од со овој сайт. Немам тука ништо посебно направено. Едноставно е денеска ми текна да видам за да пуштам некоја реклама, има кредити доволно, значи за да поставиш своја реклама треба да имаш 100 кредити. Тоа е како услов. Океј. Значи тука сум некаде 2-3 години и дали 3 пати ова година се имам логирано. Знам дека кога се регистрирав тука тој месец само ми беше актуелен овој сайт. Толку едноставно го правив, мислам, не го работев премногу. Но тоа е тоа. И сега ќе покажам како да поставиш тука реклама. Кликаш на ова тука, Traffic Exchange Area. Па ќе кликнеш на Site Manager. Само малку. Океј. И тука ќе видиш колку кредити имаш, значи за да поставиш да пуштиш реклама, треба минимум 100 кредити. Океј. И сега, ова тука е некоја моја реклама што имам поставено. Ова. И тука можам или да ја избришам, или да ја едитирам. Океј. И сега ти кога првпат тука ќе си за да поставиш своја реклама, ќе спуштиш најдоле тука во ова поле ќе ставиш линк од тоа што рекламираш, тука ќе ставиш колку сакаш кредити да употребиш, кликнеш на Add Site за некое време, 24 часа, така не. Ќе ја одобрат таа твоја реклама и фактички ќе ја активирате, едноставно ќе биде активна. Океј? Тоа е тоа. И следен пат кога ќе сакаш да пуштиш, нели? И сега, значи кога ќе се активира ова, практички твоја реклама ќе биде пуштена на тие 200 сајта, Traffic Exchange сајта. Океј? И тоа е тоа, значи ќе добиеш прегледи од различни места, од различни сајтови. Тоа е тоа. И следен пат кога ќе дојдеш тука да кредити да ти оди твоја реклама, едноставно тука ќе дојдеш на ова, ќе пишеш кредити имаш, кликнеш а окей, кредити и тоа е тоа, ќе ги додадат. Тука е, јас моментално имам 124. Овие кредити уште. И тоа е тоа. Океј. Тоа е само да видам дали нешто има тука не кажано, а е важно. Мислам дека тоа што требаше се кажав. Објаснив доволно. Значи, интересен сајт. Тука некои има заработено прилично пари. Тоа што тоа е тоа, значи треба секојдневна активност. Ке дојдеш тука, логираш, 2-3 минути ќе погледаш овие реклами, тоа е многу просто смешно, значи нема коли знае колку многу реклами, 2-3 минути. Дополнително од тука работиш. И тоа е тоа, кога ќе имаш доволно кредити, ќе пуштиш своја реклама, како што кажав. И тоа е тоа. Значи, можеш да го користиш овој сайт за што сакаш ти, ако сакаш да поставиш своја реклама или од тука лесно да заработиш, едноставно, ете, тоа е тоа, ова е таков сайт. И ете, тоа е тоа што сакав да го покажам. Линк за регистрација ќе биде поставен испод видео, значи
во дескрипција на ова видео, спушти малку, ќе најдеш линк за регистрација. Регистрација е слободна. И како што кажа, користи го редовно овој сајт. Со тек на време ќе се работиш, сигурно. Плюс, ако работиш нешто друго, можеш да поставиш своја реклама и ете, тоа е се за ова видео. И се гледаме во некое следно. Поздрав!